Каков е кредибилитетот на ВМРО ДПМНЕ како партија да поднесе иницијатива за измени, односно предлог измени за законот за граѓански дружини и фондации, кога веќе знаеме дека во не толку далечно минато тие беа едни од главните кои што врша медиумска хајка, меѓутоа и судско-политички програм прогон кон истите нив? Кој е вашето мислење? Видете, како некој кој што доаѓа од граѓанскиот сектор, апсолутно ми е познат ставот на опозиционата партија кон граѓанските организации и не би рекла само во далечното минато, се уште имаме примери на хајка против граѓански организации. Меѓутоа, во овој случај, ако зборуваме за конкретниот предлог за измени и дополнувања во законот за здружение на граѓани и фондации, она што ние од што тргнуваме и сметаме дека секогаш треба да имаме таков одговорен пристап кон државата, првенствено е токму тоа, интересот на граѓаните и на државата. И од тие причини и решивме по најавите на колешката Мизрахи, која што најави дека ќе поднесе такви измени, дека ние ќе ги поддржиме тие измени, затоа што се однесуваат на зачување на темелите и основните вредности на кои се темели нашата држава. А сами посочивте кредибилитетот на опозиционата партија да зборува за овозможувачка средина за делување слободно на граѓанските организации е малтене непостоечки. Самите нивно иницирање ја повлече нели она потреба, легитимна потреба да се донесе измени и во законот за политички партии и таа иницијатива беше иницирана од СДСМ. А дури бевте самата коалиција, мислам самите претеници и подносители беа обвинети за плагиат, да речеме на некој начин за купи писна самиот закон од нивна страна. Како вие размислувате зошто имаше потреба од такво нешто, колку е паметно или и така натаму? Прво, мислам, самите коментари на опозицијата во делот на плагијат или нешто слично зборуваат за еден друг однос. Ако ние тргнавме од вредностите кои што треба да ги негуваме во нашата држава, значи не слушнавме дека имавме таква реторика во однос на овој предлог закон за изменување на законот што се однесува на политичките партии. Политичките партии се еден вид на здружување, така? Меѓутоа имаат многу поголема одговорност во однос на она што значи управување со државата. И од тие причини сметавме, особено земајќи предвид дека не имаме политички субјекти кои што се повикуваат во своето делување на континуитет, а тој нивен континуитет опфаќа дел од личностите кои што се сега спорни, историски личности, кои што негувале поинакви вредности. Така да очекуваме, доколку на вистина има искрена желба и заложба од страна на опозиционата партија да се спротистави на тие вредности на нетолеранција, омраза, дискриминација, фашизам, да го подржи ова законско решение. Нашата идеја беше, тргнувајќи токму од тоа, дека политичките партии имаат и такако поголема одговорност, затоа што, нели, заложбата и борбата на политичките партии е да бидат на власти да управуваат со институциите споредено со граѓанските здружения и фондации. Во споредба со законските измени за законот за здружение и фондации, во законот за политички партии, во измените, не е предвидено, а јас така ќе го наречам санкционирање, не мора тоа да биде, доколку не се испочитуваат или не се усогласат политичките партии со тие измени. Или пак, што ќе се случи доколку тие се усогласат, да речеме, само на хартија? Ќе го сменат статутот, името, да речеме, програмата, ако има потреба од чистење од фашистички, националистички и други наративи, меѓутоа продолжат со таквото елаборирање во јавност, користејќи ги социјалните мрежи, медиуми и така натаму. Значи предлогот кој што е доставен во собраниска процедура е предлог и значи внатре има временски рок во кој што треба да се согласат политичките субјекти во тој дел, а меѓутоа е предлог. Значи допрва треба да оди на матичните комисии, е нешто што ќе се разговара и ќе се прецизира, се надевам со консензус на сите политички субјекти. Е сега почнавте односно поставивте едно многу битно прашање, за мене круцијално прашање, а тоа е нашата одговорност како политички субјекти, изјавите и јавните настапи. Значи, ние можеме да имаме, и во некои делови имаме и добра регулатива на хартија, меѓутоа, доколку ние не сватиме, особено политичките субјекти, јавните функционери, ние како пратеници и пратенички тука во Собранието, која е тежината на нашиот збор? И дека пораката што испраќаме кон јавноста е токму тоа, не она што го пишува во програмите, туку тоа кој што
што го елаборираме и застапуваме во нашите јавни настапи, на вистина нема да направиме помак. А ние сме сведоци, јас тоа отворено сум го кажала многу пати, дека собранието и текако знае да биде место каде што се практицира говор на омраза према други етнички заедници, према особено ранливи групи, према жените, према LGBTI заедницата. Сето тоа е она што сакаме, нели, со овие законски измени да го превенираме. Така да на вистина сметам дека клучното ќе биде дали политичките субјекти ќе бидат доволно одговорни, па кога ќе застанат на јавна говорница, вклучително и тука во собранието, да внимаваат на пораките што ги испраќаат во јавноста.